претседателе, колега Панчо Минов, главниот проблем и во Македонија и на Балканот е тоа што луѓето помеѓу себе не се слушаат доволно, односно едниот мислејќи што да му одговори на другиот, не го слуша што зборува. Така што, еве да ви ги ставам, кои се моите пилари, моите основни работи во мојот говор. Прво прашав дали имаме акционен план кој ќе го враќа ова катадневно задолжување, тоа е прво. Второ кажав, качуваме акцизи, качуваме даноци на граѓаните, качуваме горива, качуваме струја, а при тоа секоја реформа ја правиме со кредити и прашав каде се 4,2 милијарди евра пари народни од даноци во буџетот. Трето, кажав дека ова се малку пари и дека овие пари требаше да ги дадеме многу порано на фирмите и претпријатијата, требаше да ги дадеме лани во мај месец, за сега да немаме 6.500 затворени компании и 80 луѓе на улица. И не реков дека нема да го поддржам, туку кажав дека е пиар, дека е малку, дека не е навремено и дека владата нема компас ниту во задолжувања, ниту во трошење народни пари, почитуван колега. Благодарам.